Новогодишната еуфорија е во полн ек. Тетовци на различен начин се подготвуваат за најлудата ноќ. На нивната новогодишна домашна трпеза и оваа година традиционално ќе има сарма, месо, салата. Уште не ми кажале. Женските имаа право на избор. А денеска со кисела вода ќе почнем прво, па останато, како ќе кажат. Што најчесто се наоѓа на вашето? Сарма обавезно, што е традиционално, и некое печење. Па еве се гледа кисела вода, пела, кола, пијалок. Да, да, се спремаме. Уште малку. Па све што и секој нормален домаќин. Во продавниците на Јупром во Тетово, вообичаено предновогодишно зголемена раздвиженост. Се нудат различни производи по цени достапни за сите граѓани. Најмногу се купува свомеснати производи, алкохол и се друго што им е потребно. Мислам, овошје, грицке, имамо ефтини цене. За разлика од други маркети, доста сме посетени, бидејќи самиве муштерија кажуваат дека сме ефтини на алкохол, на кисела вода, кока-кола, на сокови разни, чоколади. Во маркетот Јупром располагаме со доста различен асортиман на сувомеснати производи. Имамо доста пониски цени спрема другите маркети. Има разни салами, разни сувомеснати производи од печеница, од ребра, од свински плешки, исто така има голем асортиман и на кашкавали, што мислим дека е за празничново повеќе се троши. Иако оваа година Тетово не е предновогодишно украсен, новогодишното расположение е видливо по улиците, во продавниците и трговските центри. Единствено на градскиот плоштад, накитената елка го најавува новогодишното празнување.